Добар ден и за нашите колеги од телевизиите Ирис и телевизија Стар и за гледачите на универзитетската телевизија на пресконференцијата која што се одржува по повод Erasmus Plus програмата. Актуелна поради тоа што веќе една недела е објавен конкурсот за Erasmus Plus мобилности за 2017-2018 и по тој повод Сања Стефанова од Канцеларијата за меѓууниверзитетска соработка е со нас. Сања, што е најново освен конкурсот кој што е објавен и што можеме да очекуваме од Erasmus Plus оваа година? Значи, минатата недела го објавивме новиот конкурс за Erasmus Plus размена за учебната 2017 и 2018 година. Тоа значи дека од месец јануари 60 студенти за студентска мобилност и 25 студенти за студентска пракса ќе може да заминат во еден од партнер универзитетите во Европа. Би сакала на почетокот да потенцирам дека ова програма представува една од најуспешните иницијативи на Европската комисија и ова година одбележува 30 години од постоењето на Erasmus Plus програмата, а вкупно околу 9 милиона студенти се заминати и на Erasmus Plus во изминатите 30 години. Република Македонија, иако не е членка на Европската Унија, сепак заедно со Турција ги имат истите привилегии како и останатите земји членки, тоа значи дека студентите може да заминат еден семестар таму, да студираат повтор, потоа да се вратат во нашиот универзитет, а ние ќе ги признаеме сите нивни активности од нивниот престој во универзитетот таму. Во изминатиот период ние како Центар за меѓународна соработка напорно работевме во ова програма и успеавме да склучиме 160 нови договори со 160 универзитети ни секаде во Европа, па тоа значи дека студентите откако ќе бидат селектирани ќе можат да заминат во тој универзитет и да поминат еден семестар или пак доколку одлучат цела година таму на студии. Би ги потенцирала и потребните документи, бидејќи еве Erasmus конкурсот е во тека. Исто така имаме и нова веб страница за Erasmus Plus програмата, каде што може да ги пронајдат сите информации. Па така, значи доволно е само да припремаат мотивационно писмо, своја биографија, да земат две препораки од професор, како и сертификат за странски јазик, бидејќи тоа е најбитниот дел во ова програма, познавањето на странски јазик, тоа е англискиот јазик, и да аплицираат до крајот до 20 октомври, бидејќи тогаш званиот завршува и овој конкурс. Би ги мотивирала сите студенти кои што се заинтересирани да аплицираат на ова програма, представува навистина прекрасна можност која што еве имаат овие студенти. Ние обезбедивме 160 места за наредните две години, тоа значи дека 160 студенти ќе заминат преку ова програма и еве доколку имаат било какви прашања или пак се заинтересирани за начинот на аплицирање, начинот на стипендирање, слободно може да се обратат до нашата канцеларија, да не посетат или пак да не контактираат преку мејл. Бидејќи еве како што кажав, 9 милиона студенти замина преку ова програма, а досега од Универзитетот Гоце Делчев уште вкупно 130 студенти биле дел од Erasmus Plus програмата. Поради тоа ние организираме најразлични активности со цел да ги мотивираме студентите. Еве би сакала и да го најавам настанот кој што ќе се случува на 3 октомври, кој што го нарековме Erasmus Plus освежување. Тоа ќе биде настан каде што студентите ќе може да се дружат со актуелните Erasmus Plus студенти, оние кои што само што се вратили од Erasmus Plus размената и заедно со нив да се консултираат, да им постават прашања и да можат на лице место да ја увидат таа можност и како тие го поминале своето Erasmus Plus семестар во тој универзитет. Ги поканувам, значи, сите заинтересирани студенти да присуствуваат на тој настан, бидејќи на вистина ќе има најразлични активности, воено ние ќе ги презентираме и 160 нови универзитети, ќе има материјали од тој универзитет, музички настан, воено ќе присуствуваат и останатите центри од универзитетот каде што ќе можат еве и новите студенти кои ќе се прва година да се запознаат со работата на Универзитетот Гоце Делчев. Ми потенцирала и праксата, бидејќи цело време говориме само за студии. Преку ова програма студентите може да заминат на пракса. Доделени се вкупно 35 места на Универзитетот Гоце Делчев за наредната година. Тоа значи дека во било која европска институција, која ще дел од Европската Унија, студентите ќе можат да осварат пракса. Ние како универзитет на студентите ги доделуваме стипендија, во зависност во која земја заминува, стипендијата изнесува 450 или 500 евра месечно, додека за пракса стипендијата изнесува 600 евра. Ние ги склакаме тие финансии на студентите 70% пред да заминат и 30% откако ќе се вратат од таа мобилност, а еве за мала мотивација и охрабрување, таму на нив ќе биде доделен Erasmus пријател или личност која ќе ги згрижи нив во првиот месец, ќе им биде доделен ментор, па така да секој студент кој што досега заминал ги
положил сите испити, имал прекрасно искуство, работел на најразлични проекти и во универзитетите, и еве на пракса во болници во Германија, на болници во болници во Италија, потоа имавме студент од туризам кој што замина во туристичка агенција во Шпанија, на вистина прекрасно искуство кој што тие ќе го споделат на 3 октомври со студентите. Па така се надевам дека и овој конкурс ќе биде успешен на Универзитетот Гоце Делчев што бидејќи еве имената на година и оваа година бројот на студентите кои што ќе заменат овој универзитет е најголем во Република Македонија. Доколку имате прашања, колешки? Рековте 160 студенти можат да заменат да студираат на некој од универзитетите во Европа. Еве каде, во кои земји? Ние имаме договор со 160 универзитети, исто така. Тоа значи дека во тие партнер универзитети листата објавена на нашата веб страница, имаме договори, еве ќе почнеме со соседството од Бугарија, во Словенија, во Хрватска, потоа имаме во Полска, во Романија, Франција, Австрија, Португалија, Италија, имаме дури во Финска, во Белгија, во Германија, речиси во секоја земја имаме склучено договор. Пред 2 години имавме само 38 договори, сега имаме 160 договори. Тоа значи изборот дека го прават студентите. Изборот го прават студентите. Ние имаме склучено со различни факултети, па така да на веб страницата е точно објавено кој факултет со кој факултет има соработка, што значи од таа листа студентите ќе можат да го изберат универзитетот, ќе аплицираат за тој универзитет, ние ќе ги номинираме и треба да бидат прифатени и од нашиот партнер универзитет за да заменат Така. Од кој факултет на Универзитетот Гоце Делчев има најмногу интерес за Erasmus Plus програмата? Во кои земји, на кои универзитети заминуваат? Во изминатиот период највише интерес покажа студентите од факултетот за медицински науки, студентите од туризам, но еве ова година за прв пат имаме студенти од музичката академија, што значи дека ова програма почнува да се шири ни секаде и во сите универзитети овде, а најмногу студентите заминуваат во еве во Шпанија ќе кажам, имаме доста студенти во Италија, во Полска, исто така и во Хрватска заминуваат студенти. Овие земји се некако најпопуларни за сега за студентите, но како што реков, оваа година ги направивме најголем дел од договорите, па така ќе видиме во наредната година и во наредниот конкурс каде ќе заменат студентите и која земја ќе биде нивниот избор како и универзитет. Точно колку студенти ќе заменат, за колку студенти отворен овој област сега? Овој конкурс го отворивме за 60 студенти за студентска мобилност и 25 места за студентска пракса. 80 студенти. Да. И битна работа, колку студентите порано беше и помали престој да има, колку сега е повеќе да поминат цел семестар? Дали најголем дел се така, бидејќи порано имаше една недела до месец, сега имаме по цел семестар? Да, значи студентите аплицираат за еден семестар. Во секој студиски циклус, значи дали додипломски, постдипломски, студентот може да искористи максимум 12 месеца на размена. Тоа значи еве додипломски ќе аплицира за размена за 6 месеци, потоа повторно ќе аплицира за 6 месеци, значи минимум што треба да престои студентот во тој универзитет е 6 месеци. И на крајот универзитетот е учесник да испраќа во оваа програма студенти и стручен кадар. Колку ќе дојдат студенти од други држави во Македонија и на универзитетот Гоце Делчев? Тоа е нешто за кое што сакаме еве да работиме многу повише во единина, но сепак овде ни е потребна доста координација и соработка и со останатите институции во државата. Ние сме отворени кон еве студентите од странските универзитети. Овој семестар ќе имат 5 студента кои што ќе студираат на нашиот универзитет, а се надевам дека таа бројка ќе биде многу поголема во единина, додека па бројката за посета на професори секоја година е одлична бројка, околу 50 или 60 професори доваѓаат овде на нашиот универзитет, одржуваат предавање. Еве само за месец септември околу 6 професори веќе беа овде и ја сварија својата мобилност. И сум сигурна дека во иднина нашиот универзитет и нашата држава ќе биде популярна и актуелна за студентите. Покрај другото, значи стипендијата е навистина одлична за да се еве помине еден семестар на студии во Македонија и во нашиот универзитет, па ќе видиме дали таа бројка во иднина ќе се зголеми и дали ќе се олеснат процедурите за странските студенти за нивниот престој во државата. Од каде се тие 5 студенти? Имаме еве студентка од Чешка, студентка од Романија, студентка од Бугарија и 2 студентки од Турција, кои што ќе престојуваат овој семестар. Во зависност еве од семестарот, овој семестар ќе имаме на факултетот за образовни науки, економскиот факултет, потоа студентки на земјоделскиот факултет и една студентка на факултетот за медицински науки. Благодарам ви, Сања. Благодарам, колешки.